Јас сум задоволна од денешнава одлука. Повеќе од две години и психички, и физички, и емоционално поминувам низ овој процес и барам разбирање денеска да ја добијам пресудата, да ги прочитам наводите и да дадам повеќе образложение за било какво денеска прашање. Сметам дека за случајот и премногу зборував, и за целокупното постапување по однос на случајот и за целиот случај. Мислам дека и денешново укажување што го направи судот по однос на функционерите и политичарите е нешто на што навистина треба сериозно да се размисли. Сакам да имате разбирање за денешнава моја состојба. Секако да си ги средам и јас малку емоциите од овој долг измачувачки процес за мене и да стојам на располагање за сите прашања и одговори што ќе ги имате од мене во секое време за сите прашања.